Фудбалскиот клуб Премиер од нашиот град, по краток период на постоење, сезонава веќе успеа да екипира низа млади влюбеници во најважната споредна работа на светот и да ги инволвира во новоформираната регионална младинска лига, Козјачка лига. Младинска лига која ќе вклучи седум клубови со пионерски екипи, фудбалери родени 97-ма, 98-ма година, а натпреварите започнуваат претстојниот викенд, 15 и 16 септември. Лигата ќе ги опфати екипите од Куманово, Кратово, Крива Паланка и Свети Николе, и тоа Свети Николе, Силекс, Премиер, Речица, Мио, Илирија и Евроспорт. Во првото коло екипата на Премиер од нашиот град е слободна, но во контекст на одржување на формата и подготовка за претстојните натпреварувања, доколку временските услови го овозможат тоа, сабота, 15 септември, екипата на нашиот фудбалски претставник ќе биде домаќин на фудбалерите од Липково, од соседно Куманово. Натпреварот е пријателски, а ќе се одигра на градскиот стадион во Крива Паланка со почеток во 16 часот. Деталите за Козјачката лига и за сите претстојни планови сезонава ги има тренерот Дејан Стојановски. ФК Премиер веќе како регистриран фудбалски клуб почнуваме во лига во Козјачки регион, значи тоа е Кумановско, Светиниколски, Паланечки регион. Опфаќа осум екипи, значи ќе се игра бот систем, така да ќе играме со сите екипи што се у тој регион. Противникот ни е фудбалска екипа од Куманово, поточно од Липково. Тоа се дечиња, односно кадет, пионерчиња од 97-ма, 98-ма година. Тие се помладата генерација на дечиња, што воедно се и нашата екипа што се пријавени на таа возраст. Значи, ќе настапуваме 97-ма, 98-ма година дечиња. Тие дечиња ги имаме во доволен број и мислам дека добро ќе се држиме во регионот. Значи, ние имаме редовно тренинзи, одржуваме сабајле, значи, и попладне. Сега почнуваме со лигата, така да ќе имаме секој ден тренинг, со тоа што можат да се обратат кај мене на мојот телефон или кај колегата на неговиот телефон. Мислам дека нема да биде никаква пречка. Значи, можат дечиња да се запишуваат од 95-та година нагоре. Поддршка имаме моментално и добра соработка со градоначалникот Арсенчо Алексовски. Имаме поддршка во смисла на опрема, значи имаме нова опрема стигнато за сите категории, така да мислам дека ќе идеме напред. Во недела, значи на 16-ти, значи почнува лигата. Кој е заинтересиран за фудбалот во Крива Паланка, да не поседат на фудбалското игралиште во Крива Паланка и да ни дадат поддршка. Во очекување на средбите на фудбалските пионери, ви предлагаме слободното време да го испланирате однапред. На 15 септември во 16 часот да бидете на стадионот и да ги бодриме заедно нашите млади фудбалски надежи.